Хрватската заедница во Македонија, Ограно Куманово, трета година по ред во општината организира часови за изучување на хрватскиот јазик во Основното училиште „Браќа Миладиновци“. Претседателот на Кумановскиот огранок, Иван Шеркиниќ, информираше дека изучувањето на јазикот е бесплатно. Наставата ќе се организира во Основно училиште „Браќа Миладиновци“, а сите заинтересирани може да се пријават до крајот на месецот. Очекуваме, значи, 15 до 20 ученици да се јават. Настава организира Министерството за образование на Република Хрватска. На факултативното изучување на јазикот можат да се пријават лица на возраст од 7 до 18 години. Часовите се одржуваат секоја втора недела, обично за време на саботите. За дополнителни информации, заинтересираните можат да се обратат до огранокот или да се информираат на веб страната на Заедницата на Хрвати во Македонија. Значи, сакам да нагласам следното. Настава е бесплатна, настава е отворена за сите, без оглед на националност, вероисповест и така натаму. Значи, без оглед дали им е хрватски матерен јазик или не е матерен јазик. Ученици, значи, на крајот на настава се стекнува со свидетелство издадено од Министерството за образование на Република Хрватска. Ваков вид на настава и на учениците дава претпоставка да утре се запишат на факултети во Република Хрватска, бидејќи еден од предмети кои се полага е и хрватскиот јазик. Хрватската заедница е мошне активна во Куманово и често организира културни и спортски манифестации. На градскиот кеј во организација на хрватската заедница беше отворен и терен за бочање, а доста често организира и културни манифестации, ликовни изложби и поетски читања. За годинава, доколку се обезбеди поддршка, ќе се организира и хрватска вечер.